Градската депонија во Кочани понатаму останува главен проблем за загадениот воздух кој го дишат Кочанчани. Неколку дена по ред срнчат се шири, а граѓаните и понатаму реагираат за решавање на проблемот. Најпогодени се жителите од село Бели, но чадот од депонијата може да се забележи од централното градско подрачје. Со реакции преплавени се и социјалните мрежи, а снимките кои масовно се споделуваат покажуваат дека депонијата гори од сите страни. Зголемено присуство на PM2,5 честичките покажува и мерната станица во Кочани на Министерството за животна средина. За проблемот се запознаени од комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани. Новата директорка во писмено соопштение за М-Нет телевизија посочи дека во изминатиот период се преземени низа мерки и активности согласно финансиските можности за гасење на депонијата. Пред се се работеше на внесување на отпадот кој беше депониран на самиот влез на градската депонија од несовесни граѓани, а исто така се работеше на затрупување со земја и вода на жариштата во самата депонија. Во овие активности учествуваме со сопствена механизација и работна сила, а бевме помогнати од страна на Општина Кочани, Територијалната противпожарна единица Кочани, Доброволното противпожарно друштво и неколку општествено одговорни компании, стои во одговорот на Кочански водовод. Оттаму додаваат дека во тек на распишување е јавната набавка за течен препарат, односно алги, а предвидена е јавна набавка за одржување на градската депонија со тешка механизација. Тоа значи дека во наредниот период треба да се набават булдожери и багери за решавање на проблемот со депонијата. Градската депонија во Кочани постојано се пали и гори, а тоа е на штета на граѓаните. Во изминатиот период се реализираа и низа протести, а се собираа и потписи од страна на граѓаните за итна дислокација на оваа депонија.